Почитувани, состојбата со бездомните кучиња во Скопје станува алармантна. Вчерашниот настан во Аеродром, каде што глутница бездомни кучиња нападнаа куче миленик заедно со неговиот сопственик, е само уште една опомена за лошото работење на јавното претпријатие Лајка. Бројот на жртви на напади од бездомни кучиња во Аеродром е во постојан пораст, а град Скопје и општина Аеродром не преземаат никакви конкретни чекори за решавање на овој проблем. Дополнително, во отсуство на реакција на јавното претпријатие Лајка, градоначалникот Тимчо Муцунски вчера јавно се закани со укинување на средствата кои општината ги издвојува за потребите на ова градско јавно претпријатие. Откако ги намали средствата кои општина Аеродром ги издвојуваше за јавното претпријатие Лајка од 2 на 1 милион денари, сега Муцунски се заканува со укинување на овие средства. Го потсетуваме Тимчо Муцунски, Даниела Арсовска и ВМРО-ДПМНЕ дека пред жителите на Аеродром и град Скопје ветија дека посветено ќе работат за надминување на овој проблем. Наместо тоа, гледаме обиди за префрлање на одговорноста, додека нападите од бездомни кучиња стануваат сѐ почести. Вчера беше нападнато куче миленик, утре жртва на напад лесно може да биде било кој од нас. Јавно ја повикуваме градоначалничката Арсовска да преземе итни мерки и да му наложи на јавното претпријатие за хуман третман на бездомните кучиња Лајка веднаш да го преиспита затајувањето на системот за контрола на популацијата на бездомните кучиња. Го потсетуваме Тимчо Муцунски дека, како градоначалник на најнаселената скопска општина, има обврска да соработува со град Скопје и дека со укинување на средствата за јавното претпријатие Лајка може дополнително да придонесе за влошување на овој горлив проблем. Безбедноста на граѓаните мора да биде на прво место, град Скопје и општина Аеродром мора заедно да работат на изнаоѓање на решенија за заштита на граѓаните од нападите предизвикани од неконтролираните глутници бездомни кучиња. Ви благодарам.